5 декември е 339-тиот ден во годината според Грегоријанскиот календар. До крајот на годината остануваат уште 26 дена. 1901 година е роден Волтер Елиас Дизни, творецот на современиот цртан филм. Тој е американски филмски продуцент, режисер, сценарист, аниматор, претприемач, како и повеќекратен добитник на наградата на Академијата. Дизни е познат по неговото влијание врз полето на забавната индустрија за време на 20-тиот век, кој стана еден и од најпознатите филмски продуценти. 1962 година, Соединетите Американски Држави и Советскиот сојуз постигнаа договор за мирољубиво користење на Вселената. 1977 година, Египет ги прекина односите со Сирија, Либија, Алжир, Ирак и Јужен Јемен, арапски земји кои жестоко се спротивставија на започнатиот мировен процес помеѓу Египет и Израел. 1990 година, во Скопје е регистрирана политичката партија Балканска федерација Балкан без граници, со седиште во Скопје. За претседател е избран Димитар Даскалов. 2011 година, Меѓународниот суд на правдата во Хаг пресуди дека Грција го прекршила членот 11 од Времената спогодба со блокирањето на приемот на Македонија во НАТО на самитот во Букуреш во 2008 година. Претседателот на судот, Хисаши Овада, соопшти дека одлуката е донесена со 15 гласови за и еден против. Пресудите на Меѓународниот суд на правдата се конечни и обврзувачки за земјите членки на Обединетите нации, односно за страните во спорот, и во огромен процент тие се испочитувани. 2011 година во Скопје почина Ѓорги Доневски, претседател на Здруженијата на децата бегалци од Егејска Македонија „Не заборав“. Доневски на 13-годишна возраст беше евакуиран, односно присилно одделен и одроден од семејството и местото на раѓање, за да го продолжи животот во Бела Црква, каде што беше сместен еден од бегалските домови за децата бегалци од Егејска Македонија. Беше неуморен борец за правата на Македонците од Егејска Македонија. 2013 година почина Нелсон Мандела, првиот демократски избран претседател на Јужноафриканската република. Бил познат борец против апартхејдот во Јужна Африка и светски познат како борец за слободата.